Добар ден, го гледате Комисија за финансирање и буџет и пратеник на ССМ Маријанчо Николов. Господине Николов, во собранието во тек е расправата за буџетот за наредната година. Изјавивте дека буџетот е неразвоен и нереален. На што ги базирате таквите тврдења? Па таквите тврдења ги базираме пред се и на претходната пракса при презентирањето на другите буџети од претходните години во собрание, кога владата постојано испаѓала со оптимистички проекции за растот на бруто домашниот производ, но на крајот од годината се потврдувало дека тие не се реализираат и не се остваруваат и се случувало при неостварување на тие предвидени стапки на раст, владата да посегне по зголемување на буџетскиот дефицит, односно задолжувањето на граѓаните на Република Македонија. А плюс на тој аргумент го темелиме аргументот што и буџетот еве за 2015 година, иако беше предвидена стапка на раст од 3,5%, гледаме дека во првото полугодие на 2015 година просечната стапка на раст е 2,9%, значи се доведува во прашање остварувањето и оваа година на стапката предвидена на растот и значи и затоа сметаме дека 4% колку што предвидува власта за наредната година ќе биде тешко остварливо. Дополнително на тоа е изборна година, каде што знаеме дека голем дел од процесите воопшто во државата и во економијата се стопираат или компаниите се воздржуваат од нови инвестиции и нови работни места, чекајќи го исходот од изборите да видат како ќе бидат понатака политиките, кој ќе добие власта. Едноставно на тие предпоставки наши велиме дека и буџетот за 2016 година, посебно делот каде што е предвидено растот од 4% е нереален. Како што рековте, секоја година тврдите дека буџетот е неразвоен и нереален, но секоја година остваруваме раст на бруто домашниот производ. На Македонија требаат стапки на раст над 6-7%, за да може да се придвижи и животниот стандард на граѓаните, а и граѓаните да почувствуваат бенефит од таквите големи буџети. Додека се движиме у овој просек кој што го има владата за изминативе 10 години од 2,9%, многу тешко граѓаните ќе почувствуваат подобрување на животниот стандард, многу тешко економијата ќе ни стане поразвиена и поконкурентна и за жал ќе се соочуваме со последици како што се масовно иселување на младите луѓе од Република Македонија. Како според ССМ и според вас би се остварил раст на буџетот од 6-7% како што рековте? Парите од буџетот во голем дел треба да се насочат кон поддршка на малите и средните предпријатија, да се направи евентуално стратегија и пари повеќе да останат во приватниот сектор, едноставно тој да биде носител на развојот. Не е да владата вели со кредити градиме патишта, што е добро, значи тоа е предуслов за развој, но да се сменува полека улогата на владата на пазарот, да се намали, а на сметка на тоа значително да се зголеми улогата на приватниот сектор на стопанството на пазарот. И така ќе креираме повеќе и раст и од работни места, а со тоа и ќе ги покачуваме стапките на раст. Владата планира и да продолжи со политиката на задолжување на странскиот и на домашниот пазар. Дали е проблематична висината на задолжувањата, бидејќи власта секогаш се оправдува дека сме ниско задолжена земја или пак во прашање е намената на тие пари? Па проблематично е едното и другото. Значи, прво, ние не го знаеме реалниот износ на јавниот долг. Сметаме, например, дека има многу скриени долгови кои што не се прикажани, посебно во делот на општините. Сведоци сме дека нема општина во Република Македонија која што не должи за превоз на ученици, за струја во некои училишта и тие долгови не се прикажани во јавниот долг. Кај дел од јавните предпријатија исто така имавме ситуација да
долговите на јавните предпријатија спрема државата се претвараат во траен влог, што значи се бришеше тој долг. И ние сметаме дека во овој момент прикажаниот јавен долг од 43,7% од бруто домашниот производ не е реален и дека е повисок и впрочем укажувањата на Меѓународниот монетарен фонд и Светска банка одат во насока да Македонија веќе го намалува задолжувањето, го скратува буџетскиот дефицит, бидејќи проценуваат дека ако оваквото темпо продолжи, ќе се доведеме во една опасна зона во која што ќе нема простор за нови задолжувања, а ќе треба се повеќе пари да се враќаат за старите кредити. А околу намената на задолжувањата ги оправдуваме сите задолжувања кои што се за инфраструктура и за енергетски објекти, а не можеме да прифатиме задолжувања кои што се однесуваат на одредени непродуктивни расходи или трошење во буџетот, кои што исто така представуваат еден комодитет на владата за поголем раскош, а тоа ефекти да нема врз економијата. Дел од експертите велат дека ветувањата во визијата за Македонија, проектот кој го презентираше СДСМ, се реални, но дел од нив велат дека има и такви во функција на собирање на гласови, односно дека заличувате на ВМРО ДПМН. Што мислите вие за економските ветувања на СДСМ? Ние со буџетот, со визијата за Македонија ќе се обидеме да ги изголемиме социјалните трансфери кон населението, да ја намалиме сиромаштијата, значително ќе ја зајакнеме поддршката кон малите и средните предпријатија и на тој начин ќе се обидеме да направиме реалокација постепена и да се смали јазот помеѓу многу богатите и многу сиромашни, односно да создадеме една средна класа која што ќе биде баланс не само за социјалниот мир во државата, меѓутоа и за сите други процеси и во политиката и во целокупното општествено живење. Тоа е процес, бидејќи сега работите веќе далеку се отидени во негативна насока во смисла на зголемување на разликите, но со една добра политика, со издржани мерки, ние ќе почувствуваат граѓаните дека ќе се намалува сиромаштијата, ќе се зголемува средната класа, а домашните компании ќе добиваат поголема поддршка од државата. Која е поентата со лицитирањето на минималната плата од 10 или 11.000 денари? Колку тие пари се доволни за пристоен живот во земјава? Па не се доволни, меѓутоа минималната плата има за цел да утврди минималната цена на трудот по која што не се може. Моментално е 9590 денари, а за оние кои што работат во текстилната индустрија и во кожарската индустрија е 8050 денари. Ние имавме предлог од 1.1.2016 година за сите оние кои што зимаат минимална плата да биде 11.000 денари. И тоа е еден чекор напред кон намалување на сиромаштијата и мало подобрување на животниот стандард. Тоа го баравме затоа што сметаме дека е нереално да државата вложува 18 милиони евра во панорамско тркало, а толку пари се потребни со одредени субвенции од буџетот до овие фирми за да можат да исплаќаат 11.000 денари минимална плата. Ние ако сакавме да бидеме популисти или да се додворуваме на граѓаните, ќе речевме да биде и 15, ќе речевме да биде и 20. Меѓутоа, утре ќе се доведете во ситуација да практикувате власта и граѓаните тогаш ќе речат тога зборувавте вака, тоа 11.000 денари македонскиот буџет може да си го дозволи и само треба да се откажат, се поклопува сумата на пари со субвенциите што ги планиравме со панорамското тркало. Што е добро или по-корисно за државата? Дали 18 милиони евра да се вложат во панорамско тркало или 50.000 работници да зимаат место 8.050 денари 11.000 денари минимална плата. Тоа беше целта на нашиот предлог на закон за минимална плата. Ви благодарам за издвоеното време. Ви благодарам и вас. Тоа беше се во неделното интервју на Радио Слободна Европа. До гледање.